Денес е завршна фаза од спортските надпревари на Универзитетот Гоце Делчев, кој што се во рамките на одбележувањето на 10 години Универзитет Гоце Делчев. Ова е првата фаза од финалињата кои што се реализираат сега и она која што следи понатаму е велосипедската трка која што ќе се одржи во недела. Значи, Универзитетот се обидува сите овие години да обезбеди покрај она што представува настава и истражување на студентите да го збогати нивниот начин на студирање и со спортски, со културни активности и благодарение на овој спортски центар, кој што е, според мене, може би еден од поддобрите, не само во Македонија, и многу пошироко, дава можност на младите луѓе и на универзитетот, но и надвор од универзитетот да се вклучат во спортските активности, во културните активности на универзитетот. Денес може да се забележи дека повеќе од 1000 студенти во изминатите 15 дена беа вклучени во повеќе спортски надпревари од сите факултети: мал фудбал, кошарка, одбојка, ракомет, пинг-понг. Голем дел од активности во Скопје се реализираат и во другите наставни центри. Денес е прогласувањето, универзитетот се обиди да обезбеди ете медали, пехари, затоа што на некој може би тој ќе му биде единствениот пехар и медал во животот. Така да се обидуваме да биде на едно пристојно ниво направено и да личи во текот на своите студии студентите да се почувствуваат дека ете универзитетот се грижи за нив. Она кое што сакам да го најавам во овој момент, кое што еве сега ги добивме информациите, е дека велосипедската трка во недела ќе биде од меѓународен карактер. Во петок е планирана пресконференција на која што ќе присуствуваат и од велосипедската федерација. Ќе биде објавено и ги повикуваме на некој начин и граѓаните да се вклучат во велосипедската трка, која што треба да даде и подигање на свеста за зачувување на околината, која што не е само од спортски надпреварувачки карактер, туку има многу поширока димензија. Затоа се вклучени и децата од предучилишно, децата од основно средно образование и сите оние кои што сака да дадат придонес на ова кое што го прави универзитетот.